ако нешто знам, тоа е дека оној 1% ја сака кризата. Кога луѓето се во очај и кога се во паника, тоа е идеалното време за овие да протуркаат политика која што им оди во прилог на корпорациите. Приватизација на образованието и на социјалната заштита. Укинување на јавните услуги. Одстранување на секоја пречка која што им стои на патот на корпорацијските сили. Среде економска криза, драги мои, ова му се случува на светот. Постои една работа која може да ја осуети оваа тактика. И за среќа, тоа е една голема работа. Тоа се останатите 99%. Токму тие 99% излегува на улиците од Медисон до Мадрид за да кажат не. Не ја плаќаме вашата криза. Овој слоган одекна во Италија во 2008. Одекна во Грција, одекна во Франција и Ирска. За на крајот да одекне и на поштарот каде што кризата и се појави. Многу луѓе прават една компарација помеѓу окупирајте го Wall Street и така наречените антиглобалистички протести кои го свртеа светското внимание во Сиетл 99. Тогаш тоа беше последното глобално, младинско и децентрализирано движење кое застана директно наспроти корпорацијските моќи. И јас денес и овде сум горда да кажам дека бе дел од она што можеме да го наречеме движење на движење. Прекрасно е што ова движење има хоризонтална структура и директна демократичност. Постои уште една работа која го прави ово движење да биде прави. Да, тоа е фактот дека ова движење тоа е фактот дека се одбрзна на ненасилство. Одбија да им ја дарат на медиумите сликата од скршени прозорци и улични борби која толку отчајнички ја посакува. И за ваквата своја голема дисциплина, повторно наидоа на неоправдана полициска бруталност. Разликата во однос на 10 години е тоа што во 99-та се боревме против капитализмот за време на еден вртогов економски бум. Тогаш невработеноста беше ниска. Берзанските портфолија беа огромни, а медиумите беа опиени од лесно заработените пари. Тогаш фирмите се отвара, а не затвара. Тогаш ние тврдевме дека целата дерегулација која што стои позади ова еуфорија има своја цена. Се одрази лоши на економските стандарди, се одрази лоши и на работните стандарди. Сето тоа влијаеше лошо на нивните демократи. Но, да бидам искрена, кога времињата беа добри, луѓето многу ретко помислуваа дека економскиот систем би се засновал на очност. Барем во богатите земји. Денес, 10 години подоцна повеќе не постојат богати земји. Постои само купна богати луѓе кои се збогатија, разграбувајќи го јавното богатство и исцрпувајќи ги природните ресурси. Заклучокоте, денес секој може да увиди дека системот е длабоко неправеден и дека излегува од контрол. Алчноста ја уништи светската економија, ја уништи природата, а го уништува и светот. Сите знаеме, или барем чувствуваме, дека светот е превртен наопак. Затоа, задача на нашето време е да го смениме ово. Да изградиме едно инклузивно општество. Секако,
во рамките на оно што земјата може да си го дозволи. Овој пат, нашето движење не сме да биде прекинато ниту подерено. Овој пат, нашето движење не сме да згасне и не сме да замре пред другите движења. Овој пат мораме да успееме. Зборувам за промена на вредностите на кои што се темели наше општество. Да, тешко е тоа да го срочиш во едно барење кое што би им одговарало и на медиумите. Тешко е да знаеш како воопшто да го изведеш тоа. Но, само ако е тешко, не значи дека не е итно. Мојот омилен слоган вели «Се грижам за теб». Тоа е една прилично радикална изјава во општество чија што култура ги учи собствените луѓе да не се погледнат едни со други во очи, а едни на други да си кажат «Нека умрат». Влеговме во борба со најголемите политички и економски сили на планетата. Тоа е застрашувачко. Кога ова движење ќе прерасне во сила, ќе стане уште пострашно. Затоа, ајде овој пат да се однесуваме како да планираме да учествуваме рамо до рамо во борба која што ќе трае многу, многу години. Ајде овој пат да се однесуваме како овој најпрекрасен момент да е најважното нешто на светот. Затоа што на вистина е.